Денеска практично и заврши политичкото собрание на Европската народна партија. На маргините имав можност да разговарам со подпредседателот Пауло Рангел, кој што доаѓа од нашата сестринска партија од Португалија. Разговарав и со господинот Девид Мекалистер, кој што е председавач со Комитетот за надворешна политика на Европскиот парламент и дел од нашата сестринска партија ЦДУ од Германија. И нормално сето ова заврши со еден официјален состанок со председателот на Европската народна партија, тој е господинот Доналд Туск. Разговаравме за она кое што вие го споменавте, тоа е ветото од страна на Бугарија кон нашата Македонија и неправдата која што му е нанесена на македонскиот народ, нација и македонската држава, затоа што после толку години, после толку успешни извештаи, повеќе од 15 години, ние сме се уште во чекалницата и сме жртви на непринципиелни барања од страна на поедини земји членки на Европската унија. Јас не можам да се поистоветам со челниците на СДСМ и да доаѓам овдека во Брисел и да ја кодошам нашата влада или да зборувам лошо. Тоа е наш проблем кој што ќе си го решиме дома на избори и таму ќе ги поразиме и таму ќе зборуваме за нивниот криминал, корупција и погрешни политики и немањето реформи. Тука зборував и практично барав од соговорниците, од луѓето кои што се дел од Европската народна партија, како што е Рангел, како што е Мекалистер и конечно Туск, да помогнат Македонија, македонскиот народ да го добија заслуженото. Тоа е конечно почеток на преговорите за полноправно членство во Европската унија. Македонија има и македонскиот народ пријатели овдека во Брисел, тие ќе застанат позади интересите на нашата татковина, нашиот народ и очекувам дека веќе на следниот самит на Европската унија, кон крајот на оваа година, таму во декември, да конечно се вразуми нашиот источен сосед, односно политичарите кои што ќе ја креираат новата влада, нормално тогаш веќе ќе бидат и завршени и претседателските избори таму во Бугарија, ќе може да го повлечат ветото, да се однесуваат европски и да може Македонија конечно да ги почне преговорите со Европската унија. Така, посетата тука на Брисел, целта на посетата беше Генералното собрание на Европската народна партија. Овие два дена, вчера и денеска, имавте голем број на работни средби. На овие средби е еден генерален заклучок. Какви пораки вие испративте до меѓународната заедница, какви пораки меѓународната заедница испрати до Република Македонија? Па прво тоа што го кажав е дека граѓаните во Македонија се разочарани, затоа што 15 години сме во чекалницата, иако имаме направено може би изминативе 15 години суштински реформи кои што се многу понапредни на некои земји членки на Европската унија кои што ги имаат. Македонија во минатото многу пати застанала на одбрана на интересите на европскиот континент и самата Европска унија, како што беше и последниот бран со мигранти кои што се случуваше на нашата јужна граница. Македонските граѓани споделуваат европски вредности, исти онакви европски вредности како што и граѓаните на земјите членки на Европската унија, се извинувам, и тие заслужуваат после сето она кое што го направи и после сите оние неправди кои што се нанесоа на македонскиот народ да почнат преговори со Европската унија. Ние тоа го заслужуваме и го бараме час поскоро да стане и наша реалност. Реков дека јас не сум како политичарите од СДСМ кои што кога беа во опозиција кодошеа дека и навредуваа и молеа Бога Македонија да не успее за да можат тие политички да се реализираат. Напротив, таа битка ќе оставам за дома и таму ќе ги поразиме на следните локални избори. А овдека се бориме за Македонија, се бориме за македонскиот народ и бараме од нашите сестрински партии, од нашите пријатели, со луѓето со кои што денеска и утре ќе разговарам, да ни помогнат. Конечно еве во декември е следната шанса на следниот Европски совет, а зошто да не и порано, Македонија да ги почне преговорите, затоа што без разлика дали сте вие во опозиција или сте во владата на власт, треба интересите на граѓаните да ви бидат приоритет. Политички измамници, политички циркузанти продефилирали и ќе дефилираат на македонската политичка сцена. Но на кое што на нас ни е потребно е вистинска мисла, вистинска идеја, вистински разговор и аргументи. Аргументите се на наша страна, на страната на македонскиот народ, македонските граѓани и нашата Македонија. Рековте дека посетата на Брисел ќе ја искористите да помогнете преку вашите европски партнери да се одблокира што поскоро процесот на пристапни преговори на Република Македонија со Европската унија, но реалноста е дека на 22 јуни, точно пред 7 дена, добивме уште еден студен туш од Брисел. Зошто, на што се должи ова одолговлекување повеќе кратно, да речам, во изминативе 2 години? И дали сметате дека е време власта да си поднесе оставка и да се распишат предвремени парламентарни избори во Македонија? Погрешната политика, дефинитивно, слабата дипломатија
ветувањата, превземените обврски, една хаотична ситуација. Ја слушнав овдека се што се зборувале нашите перјаници моментално во владата на Зоран Заев и СДСМ, што него лично, што од поранешниот министер за надворешни работи, што од сегашниот и Димитров и Османи и останатите кои што доаѓале овдека, што све немаат изнакажано, превземено обврски, за жал испорака нема, никаква испорака нема, доколку ние си ја завршевме домашната задача, доколку ние бевме со силна економија, доколку имавме силно образование, здравствен систем, конкурентен со европскиот, хармонизирано законодавство, а не политички нарачени процеси, а не политички инструирани обвинители и така натаму, владење на правото, силни земјоделци, срекни пензионери, младина која што останува наместо да се сели, многу инвестиции, тогаш работата ќе беше поинаква. Тогаш аргументите на официјална Софија и на Бугарија ќе беа многу послаби споредено со тоа што се денес. И затоа ние треба на овој начин, преку домашната задача, преку сето она кое што треба да го завршиме дома, тоа јас го зборувам изминативе 4 години, да ја зајакнеме нашата позиција, на тој начин пропорционално ќе ослабеме позицијата на официјална Софија и на Бугарија и ќе дојдеме до конечно посекуваната цел, а тоа е почеток на преговорите. И се разбира, македонскиот народ веќе не е подготвен на дополнителни отстапки, толку беше од отстапките, тоа е мојата порака овдека. Сега треба еднашка Европа да си го испорача ветеното, а тоа е да Македонија почне со преговорите со Европската унија. Не е тоа дата за Зоран Заев, не е тоа дата за СДСМ, Бујар Осман или останатите. Тоа е за граѓаните во нашата татковина. И тие тоа го заслужуваат, и тоа го заслужиле со своето несување изминатите години. Ви благодарам на разговорот. Ви благодарам на можноста.